Во сабота, значи 9 октомври, се планира да се одржи значи атлетски митинг, кој го одржуваме традиционално веќе 9-та година. Првично ќе има значи натпревар за помали дечиња, кој ќе започне во 11 часот, кој ќе настапат сите клубови во државата, кој има повеќе дисциплини, а на главната атлетска програма ќе започне во 13:30 часот, каде што ќе има значи настапи во машки, исто така и во женска конкуренција на 60 метри, 200 метри и скок во далечина. Се разбира тука ќе биде она наша традиционална фамилиарна штафета во концепт нели како што и ги има само кај нас, но се настапува едно семејство со тројца членови каде што и се трча три пати по 200 метри. Традиционална велосипедска трка Троф 11 октомври. Трката се организира во чест на празникот, од како почна празникот да се празнува во нашата држава, значи толку е стара и велосипедската трка Троф 11 октомври Куманово. Значи, тука се вклучени Обштински совет на спортови Куманово, Обштински совет за безбедност во сообраќајот на Куманово и нормално велосипедскиот клуб под покровителство на Велосипедската федерација на Македонија. На трката ќе земат учество пред главната трка, ќе земат учество дечиња од сообраќајот, значи ќе има детски семафор кои ќе се надпреваруваат за прво, второ, трето место и тоа ќе ги биде финале во нивната програма на детски семафор и потоа стартува во 12 часот од велосипедската трка Троф 11 октомври Куманово. Нова трка ќе настапат велосипедски клубови од Република Македонија. Планиравме да дојдат и клубови од странство, али заради ситуацијата, пандемијата која не зафати, нема да присутуваат други странски надпреварувачи, ќе останеме само на нашите домашни од Македонија. Сите ќе се надпреваруваат за ранг листа на Велосипедската федерација на Македонија, што мора да нагласам дека тука велосипедскиот клуб ВЛМ Куманово е во водство на таа ранг листа, се наоѓаме на првото место и се надеваме дека и после оваа трка ќе остане ситуацијата иста.